Вие сте со првото издание на дневникот, ова се вестите на денот. Македонци ја добиваат интернет војната за името. Незапаметен интерес за видеодокументот «Империјата пак ќе се воздигне» на порталот YouTube. Јас сум македонец, видете ја и чујте ја, вистината таа мора да биде кажана, а вие потрудете се да ја разберете. Завршен цитат во сторијата која има незапаметен рейтинг откако се појави на порталот YouTube. Империјата ќе се воздигне, која трае десетина минути, обилува со историски, но и модерни елементи. Направена е по сите стандарди на професионален документ. Иако самата незина појава поминува без многу помпа како за неа, така и за авторот кој се јавува под псевдонимот Македонче. Се разбира да ќе видиме поголем дел од оваа сторија, но претходно одиме во живо со Снежана Јовановска и нејзиниот гостин. Темата е како до афирмација на државата, дали е тоа работа само на институциите или бара комплетен ангажман на општеството. Јовановска. Да, Драган, се чини дека интернетот како глобален медиум во последно време станува најмоќен простор за лобирање и промоција на македонскиот идентитет. Обичните граѓани во последно време покажаа дека токму преку интернетот можат многу повеќе да допринесат за Македонија и македонскиот идентитет, отколку што тоа го прават политичарите преку смислени стратегии. Типичен доказ за ова е видео спотот кој што точно пред 5 дена беше објавен на најпознатиот видео портал YouTube. Предлагам да го погледнаме. I am Macedonian. How is it possible in the 21st century for someone else to decide who I am or who I am not? Does the universal human right to self-determination as declared by the United Nations not apply to me? Am I excluded from this declaration? How does one become what or who he or she is? Is it the government that decides? The priest, the church, the United Nations? Who has the power to decide ethnically and nationally who I am, what language I can speak, what songs I can sing, what dances I can dance? And if anyone has that right, who has given it to him or her? My parents are Macedonian, my grandparents were Macedonian, and my great-grandparents were Macedonian, as were their parents, so what am I now? Chinese. Not that I want to be one, but even if I wanted to, I cannot be anything but Macedonian, because all my ancestors were Macedonian. In the beginning of the 20th century, my ancestors struggled to free themselves and Macedonia from the grip of the Ottoman occupiers, as did the other nations in the Balkans. After 5 centuries of occupation, it was time for freedom, time for the Ottomans to leave. The spirit of freedom was felt everywhere, and blood was spilled to achieve it. Unfortunately, freedom to the Macedonians did not come easily, in spite of their effort. Not to Macedonia, and not to my ancestors. One tyrant was replaced by 3, and instead of gaining its freedom, Macedonia was again occupied and divided. Worse than before, in addition to losing their homeland, Macedonians now lost their identity, and forcibly were made into Serbs, Bulgarians, and Greeks. The struggle for the Macedonian name, identity, and language became, and 100 years later, is still a burden to all Macedonians and a shame for Greece, Bulgaria, the EU, and the United Nations who still insist on their non-existence. My ancestors fought hard for their identity, nation, and country Macedonia, but obviously not hard enough, because they did not understand the power of politics and were naive enough to trust their neighbors, to have their best interest in their hearts when hundreds of thousands of them joined in the fight against the Ottomans to first free their neighbors, and then their own homeland, Macedonia. Macedonians believed in a united Macedonia, and a Macedonia for Macedonians. Their neighbors, however, had different ideas. The Greeks, Serbs, and Bulgarians fought against one another for a larger land grab of Macedonia, each claiming that Macedonia and Macedonians belonged to them, only to settle for its division in 1913. Historian J.S. Gandetov writes, 19th century Greeks did not regard the Macedonians as people of the same ethnicity. Politis 1993-36, Demaras 1958, Karagiasis 1952. 1. Greeks in the late 18th and early 19th century viewed the Macedonians as conquerors of Greece. Only after the Megali idea took root in Greece did the Greeks embark on providing and securing evidence for their new political vision.
great powers of the time, particularly England, France, and Russia decided to condone Macedonia's division in accordance with their interests, instead of relying on justice, democratic principles, or human rights. It was easy for them to offer the new Balkan states something that did not belong to them, instead of standing up for justice, decency, human rights, and democracy. This is the shame of Europe. Europeans made a great mistake in the 20th century, and Europeans must fix it now. Како што погледнавме, видео спотот може би е ниско буџетен, но сепак многу ефективен. За само 5 дена овој видео спот го изгледале околу 6000 посетители од целиот свет. За тоа како интернетот може да се искористи во одбрана на македонските национални интереси, денеска го прашуваме еден од најстарите блогери во Македонија, Александар Димитриевиќ. Интернетот како медиум е се помошно и помошно средство преко кој и обичните граѓани можат да допринесат во креирањето на историските вистини и воопшто на вистините за кои што преко кои што може да не спознае светот. Што е добро за една организирана интернет кампања? Сведоци сме дека владата навистина инвестира многу средства и човечки ресурси за промоција на македонските вредности. Меѓутоа, од друга страна се појавуваат ваков тип на видео записи кои што не чинат многу, меѓутоа сепак се ефективни. Што им е потребно на невладините организации во контекст да ги засилат ваквите активности? Во секој случај, осем иницијативата која што ја има доволно кај македонските граѓани, е потребно присуство на многу повеќе интернет содржина на англиски јазик, бидејќи на таков начин светот ќе ги дознава вистините од обичниот граѓанин преко така нареченото граѓанско новинарство, пасирано преко интернет медиумите. Ние имаме проблем со повеќето државни институции кои своите сајтови, особено оние кои што ги имаат, а ги нема сите, многу малку го одржаваат на англиски и ги полнат на англиски јазик. И а знаеме во светот луѓето секојпат било каде да сакат да искажат сознанието ги црпат на интернет. Дали е тоа се однесува за историја, дали се однесува за туризам или за било што, секојпат е добро да имаме што повеќе интернет содржини на англиски јазик, како што е впрочем и ова, креирана од обичен граѓанин, нефинансирана од никого и така натаму. Ви благодарам многу. Инаку да напоминаме дека овој видео спот е креиран од известна личност која што е по потекло од Битола, живее во Австралија. Тој лобира за Македонија токму под псевдонимот Македончето. И уште една информација, благодарејќи на ваквите видео спотови со кои што се афирмира македонската вистина. Пред неколку дена на YouTube, тоа е најпознатиот видео портал во светот, како и на најголемата енциклопедија Википедија, Македонија повеќе не фигурира како фирм, но токму под уставното име.